Армиските леопарди со новите борбени униформи заминуваат во мисијата во Авганистан за да потврдат дека се рамноправни со нивните колеги од земјите членки на НАТО. Предизвик, поголемо искуство, запознавање нови култури, ова се неколку причини зошто припадниците на АРМ се решаваат да учествуваат во мисијата ИСАФ. Свесни се за ризиците и за одговорноста, професионализмот и обуката гарантираат успех. Нормално дека јас сум и свесен за предизвиците и се чувствувам подготвен за добиената задача која треба да ја извршуваме наредните 6 месеци. Постар водник Емилија Анастасовска е меѓу четирите девојки што ќе учествуваат во мисијата. Како припадничка на понежниот пол не се чувствува привилегирана. Оние пак што биле претходно велат дека е тешко да се направи паралела, поради тоа што ситуацијата во Авганистан се менува речиси секојдневно. Имате едно непишано правило, чим се облека униформа, без разлика дали машко, дали женско, сите сме исти, сите сме рамноправни. Секој поединец од составот на овој контингент е подготвен за таа задача. Во наредните 6 месеци, 149 припадници на Втората механизирана пешадиска бригада во мисијата ИСАФ ќе се грижат за безбедноста на главната команда во Кабул, но и ќе извршуваат патролирање и борбено обезбедување на витални објекти. Нивното мото, „Сила за мир“, целосно одговара на она што го имаат како задачи. И во тој нестабилен регион ми дава денес апсолутно право да ги наречам нашите војници светски миротворци и најголеми репрезенти на Република Македонија надвор од границите на нашата држава. Вашата мисија е јасна, а целите се праведни. Од вашиот ангажман зависи безбедноста на нашата земја, им порача на војниците претседателот и врховен командант Иванов. Вие придонесувате кон градењето на авганистанската безбедност, а со тоа ги јакнете и мирот и стабилноста на Македонија. Сакам сите да знаете дека напорот кој го правите денес е влог во побезбедно утре за сите нас. АРМ учеството во најголемата мисија на НАТО во Авганистан со механизирана чета го почна во јуни 2006 година. За досегашното професионално извршување на задачите, македонските мировници добија највисоки оценки и уживаат висок рејтинг.